farmacii, nu ca patul, ca patul ne agim, debatim, dialogim për mbarvajtje të procesit. Ова го изјави првиот човек на Дујали Ахмети на самиот почеток од состанокот на Генералниот совет, но од сето она што е видено и слушнато покажува дека последниот месец, а особено овие два дена, беа со драматични случувања во рамките на Демократската унија за интеграција. Синоќа по 6 часов на средба во штабот во Мала Речица, интегративците поделени во два табора помеѓу помладата генерација и така наречената огнена група, конечно излегоа со договор за имињата кои ќе бидат начело на партијата. Кога се очекуваше председателот Али Ахмети барем да не ги прифати и барањата на незадоволните, оставајќи ги надвор од раководството на партијата, се смени. Првичните имиња кои вчера кружеа за лидерските позиции на партијата од огнената група, се чинеше дека само Изет Меджити ќе биде утехата, кој беше предложен за подпредседател на ДУИ. На истиот првичен список за подпредседател беше предложена и заменичката од гостивар Арта Зендели Билјали, а за организацијски секретар Валдер Џафери, две личности за кои меѓу интегративците отворено се знае дека не се дел од блиските луѓе на Невзат Бејта. Потоа зачудувачки овие две имиња исчезнуваат од неофицијалната листа која не беше потврдена од партијата. Од ова може да се наметне дека Невзат Бејта се враќа во игра со остранувањето на овие два предлози и вметувањето на Саранда и Мери за секретар за еднакви можности, за која се знае дека е блиска до сопартијецот Бејта од гостиварскиот огранок. Незиното име беше потврдено денеска по четвртата седница на Генералниот совет на ДУИ со присуство на сите членови. Оттаму информираа дека Организацијскиот совет на ДУИ едногласно ги одобрил имињата предложени од председавачот Али Ахмети за членови на централното председателство. Така Фатон Ахмети е избран за генерален секретар. Блерин Беджети, дел од огнената група, е избран за организацијски секретар. Неговиот сопартијец Изет Меджити, исто така од групата на незадоволните, е избран за подпредседател од огранокот Чаир. Истата функција ќе имаат и Байрам Реджепи, кој доаѓа од тетовските интегративци, Арбара Деми од Кумановско-Липковско и Арбана Пашоли од Дебар. Во меѓувреме, ова се имињата на членовите на новото председателство на ДУИ. На денешната седница на Генералниот совет, членот на ДУИ Талат Џафери демонстративно ја напушти салата. Ова се случи откако побара да биде подобро застапен огранокот на гостивар, а Муса Џафери му порача дека гостивар го има председателот на собранието, алудирајќи на функцијата што ја извршува самиот Талат Џафери. Листа сте што е тоа нино кветар, ме пропозим конкрет кветар и дегас гостивари Валдер Џафери, де најмата дегас си антари и кресис си депутет дуат нефтој че дега гостиварит нук пајтоет ме пребарен е антарвет кресис партис че ош пропозимсат. Традиционалист че диса цикле башкими демократик при интегрим ка катернен кретар, ка ду секретар, ме статуси лери ка ние секретар пре баразиджи норе, дhe un мендој ме гдо респект për zotin Talat, ne kemi respektu gostivarin, dy mandate ka kryetar parlamenti, dhe më duket nuk është kolegjale këtu në këshillë përgjishëm, kur ne kemi bot gjitha konsultet mrena partijës, me dal, me hap ciklin, se ne do të bëjmë 5 në kryetar, dikush do të thotë 6, kur ta kry, do flasish. Një kryetar parlamenti, i gjithë të këshigli këtu dhe në fund fundit i gjithë shqiptarëve në Maqedoni, jo vetëm i gostivarit dhe i forinës time. Ashtë pak mes Xhaferëve, që mos u mërziti, se tre Xhaferë janë tani. Na prashanjetu dali ima problemi vo gostivar, por përlo të Bujar Osmani odgovara. Nuk me ndoj që kemi problem, kujtoj që vërtet ashtu si që ta është një kryesi e cila është gjithë përfshirëse qoftë në aspekt rajonal, qoftë në aspekt gjeneratash, qoftë në aspekt gjinor, edhe pse do kisha dashur të jetë më gjithë përfshirës në aspekt gjinor, po kujtoj që është krijuar një balans i cili do e shihni vetë, do jeni dëshmitar vetë, se çfarë energjie do i jep BDI-s në periudhën që vjen. Од друга страна, така наречената огнена група сега очигледно е помирна, барем според расположението на Изет Меджити. Дебати у формула органот edhe dhe zhvillem debatin brenda organeve të partijës. A do varion, do vioni vetë një grupi zarit ajo? Shqip,
Генералниот совет на ДУИ ја одобри одлуката за распишување избори и ја овласти партиската изборна комисија да организира избори во Омладинскиот форум, како и во сите локални совети и ограноци на ДУИ во 2023 година, што ќе биде изборна година за интегративците во сите местни совети и во ограноци, покрај оние што се одржаа годинава. Есента 2023 година се очекува да се организира и петиот изборен конгрес на ДУИ.